Почитувани, без малку две години, градоначалникот Борче Јовчевски и ВМРО-ДПМНЕ систематски во секоја сфера на општественото живеење го уништуваат Прилеп. Неодамнешната распределба на средствата од општинскиот буџет за финансирање на спортските клубови потврди дека Јовчевски и неговата партија не го поштедија ни спортот. Кога веќе градоначалникот и неговите соработници си го дозволиле луксузот правилникот за бодување на клубовите да го препишат од општина Кавадарци, тогаш можеле да го следат примерот на оваа општина, која за своите спортисти и спортски клубови на годишно ниво издвојува 30 милиони денари. Или пак да се угледаат на една друга соседна општина Битола, која за истата намена од општинскиот буџет троши 60 милиони денари. Или 15 пати повеќе од срамните и мизерни 4 милиони денари на Борче Јовчевски. Покрај бројните поделби на граѓаните по разни основи, прилепскиот градоначалник и ДПМНЕ, дури и спортистите ги поделија на наши и ваши, на подобни и неподобни. Така, иако се колнеа и велеа дека победа се сака и во добро и во лошо, на спортскиот символ на градот му доделија едвај 250.000 денари, што е ништо во споредба со оние милион и пол денари кои за фудбалскиот клуб ги одделуваше локалната власт предводена од СДСМ. Меѓутоа, наспроти понижувачкиот однос кон најпопуларниот спортски клуб, градоначалникот и ДПМНЕ богато го наградија пингпонгарскиот клуб Младост 96, чиј претседател е доскорешниот секретар на општина Прилеп. Господине Јовчевски, не станува ли овде збор за класичен судир на интереси? Ако на сето ова се додадат уште неколку факти, дека општина Прилеп доцнеше со распишувањето на јавниот повик, дека доделените минимални суми ќе бидат исплатени во втората половина од годината, кога клубовите и спортистите ги имаат завршено своите натпреварувања. Дека градоначалникот и локалната власт ги омаловажуваат и маргинализираат спортистите од малите спортови, кои на градот му носат медали од најзначајни светски натпреварувања. Тогаш останува да го констатираме истото, она кое што прилепчани веќе и гласно го кажуваат, дека со актуелната власт, предводена од Борче Јовчевски и ВМРО-ДПМНЕ, Прилеп вртоглаво се движи кон дното. Ви благодарам.